Представува бескраен стремеж за нови сознанија, непрекинато продирање во непознатото и разбирање на светот во кој живееме. Таа го одвела човекот во најдалечните земји и диви пространства. Благодарение на неа се откриени чудесни нови светови во најобичните работи. А природната разновидност на нашата земја е импресивна. Нашата планета помина низ бурен период на геолошки трансформации, од кои некои се уште се случуваат. Незиното значење во практика, во активностите на човештвото е огромно, тргнувајќи од тоа дека целата техника се базира на суровините добиени од пазувите на нашата земја. А зголемувањето на потребите на корисни минерални суровини во секојдневниот живот условуваат зголемување на геолошките истражувања, а со тоа и ширење на теоретските основи на геологијата. Почитувани присутни, почитувани геолози и драги гости, во името на Геолошкото друштво и Организациониот одбор, чест ми е да ви посакам добре дојде на петтиот конгрес на геолозите на нашата држава со меѓународен карактер. Токму во таа насока, најпрво би сакала да го поканам академик професор доктор Блажо Боев, председател на Македонското геолошко друштво, да ви се обрати. Ана има помалку трема од мене. А ја после 40 кусур години работа. Најнапред би сакал во името на Организационниот одбор на Петиот конгрес на геолозите на Македонија и во името на Македонското геолошко друштво да упатам извинување за сето она што се случува денеска овдека, која не е по, да кажеме, по желба на Македонското геолошко друштво, меѓутоа мора да разбереме дека приоритетите на државата се поважни од нас како професија и дека некои настани кои се случуваат мора да бидат одржани во истата сала во која и ние сме, така да е успеавме да се снајдеме некако и мислам дека во најдобра намера на сите, мислам дека ќе биде сето тоа добро завршено и мислам дека е во ред работите, и ако некои така денеска имавме работи, кои реко во името на друштвото и на организацијата добро би сакал да се извинам. Почитувани колеги, почитувани присутни на петиот конгрес на геолозите на Македонија, најнапред би сакал да ви кажам добре-добре, драги пријатели. Конгресите, конференциите се места каде што треба и некои пораки и промисли да се кажат, независно од тоа како тие во моментот ќе прозвучат. Јас за оваа прилика се потрудив да напишам некои видувања кои се несуваат на професијата која е овдека денеска, тоа е геологијата. Основната филозофија на геологијата како наука денеса и воедината е следнава. Геологијата се занимава со човечките и обштвените потреби. Основната идеја за тоа како динамичната земја еволуирала и како ќе се развива во иднина, останува важен дел од геологијата во времето кое доаѓа. Конкретно, геологијата ќе ги дефинира стандардите за геолошкото време, кои овозможуваат глобална геолошка корелација од потеклото на Земјата пред 4,5 милиарди години до сегашната ера на антропоценот. Ние како геолошка наука, а иманентно на тоа и како геолози, предвнесуваме за постојањето на безбедна планета. Живееме на динамичен систем на плочи, за кој генерално ја разбираме нивната динамика, но се бориме да ги предвидиме опасностите на планетата и ризиците за луѓето и инфраструктурата. Подобрите системи за следење, сателитската технологија и употребата на вештачка интелигенција на база на податоци со повеќе извори се од суштинско значење и значително ќе подобрија нашите способности.
Иницијативата на UGS, International Union of Geological Society, Deep Digital Earth, е важен придонес во таа насока. Постои необходна итност да се обезбедат подобри еколошки модели на предвидување за да може да се воведат идните политики поврзани со геонауките. Почитувани денес пред нашата наука се поставуваат следните прашања. Под 1. Дали нашата планета е здрава? Под 2. Како можеме ние како геолози да придонесеме за заштитата и обезбедувањето на чисти и соодветни резерви на вода, особено во областите како што е Африка, каде што голем дел од водата е подземја, а последните неколку години ни покажа дека овие проблеми се особено иманентни за нашите региони. Под 3. На ист начин, почвите треба да се негуваат и екосистеми да се одржуваат во критичната зона каде што литосферата се допира со хидросферата и атмосферата. Забрзаниот економски раст и развојот на ресурсите мора да се артикулира. Тие треба да станат одржливи и да се осигури дека глобалните нееднаквости се решаваат. Ова треба се случи додека се преодолуваме на потоплот и поурбаниот свет и транзицијата кон општества со низок јаглерод. Особено геолошките науки се од суштинско значење во управувањето со подземјето, што ќе се користи во енергетска транзиција, во областите како што се хидротермалната енергија, зафаќањето на јаглеродот, складирањето на енергијата, експлоатацијата на минералните ресурси и управувањето со отпадот. Сето ова бара од нас како геолози да се оддалечиме од нашите геолошки соништа и да ангажираме не само други геонаучници, туку и други инженери и социоекономисти, кои ќе ни помогнат да испорачаме решенија за кризите со кои се соочува земјата. Сето ова ќе се случува додека во исто време отвараме нови граници, например во планетарните и лунарните истражувања, проценката на минералните ресурси на длабокото море, односно океанското дно, и проучувањето на геоинженерството како одговор за справување со климатските промени. Сето тоа бара надзор и најдобра практика во геолошките науки и конгресите и конференциите, како што е и нашиот петиот конгрес на геолозите на Македонија, се место каде што можеме да размениме мислење со јавноста и креаторите на политиките за овие исклучително тешки прашања. Сето ова ќе се реализира во услови на построга регулатива за животната средина и поголема јавна контрола, која исто така е придружена со социјалните медиуми, кои истовремено ги идентификуваат глобалните проблеми, но и го отежнуваат менеджментот на еколошките услуги поради лажните вести и екстремните позиции кои ги заземаат некои од страните. Почитувани, како геолози, антропоценот, верувам дека освен зборот Јура, како во паркот Јура, ова е еден од ретките геолошки термини што јавноста го разбира. Тие признаваат дека како човештво, нашите ефекти на планетата се мерливи и долготрајни. Ние како геолози сме донекде понапред, поназад во тоа што се оптеретуваме со прашањето кога започнал антропоценот. Треба да се прифати концептот, бидејќи е надвор од доменот на традиционалната геологија и стратиграфија, а тоа е геологијата на човештвото. Почитувани пријатели, ви благодарам за вниманието и посаквам убав престој во македонскиот Ерусалим, преубавиот Охрид, градот на Климент и Наум, градот на Прличев, авторот на безвременската поема Седера. Со среќа нека е. Благодарам, професоре. Следно на сцена би сакала да го поканам ректорот на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, професор доктор Дејан Мираковски, да ви се обрати. Ја носам говор, ама не е долг. Не е долг и... Почитуван академик Боев, професор Серафимовски, како ко-председатели на овој пети конгрес, почитувани колеги професори, почитувани и представници на државните институции, почитувани колеги геолози, јас сум рударски инженер, веројатно имам право така да се поставам као колега на геолозите. Ме представува посебна чест што можемо од име на Универзитетот Гоце Делчев, единствениот државен универзитет кој што се уште има студиски програми за геологија и за рударство. И од моја лично име како колега, како што спомнав, да ви посакам успешна работа и пријатен престој на овој конгрес. За жал, во последниве години геологијата, и не само геологијата, повеќето од науките некако стануваат
присутни во јавноста во негативна конотација, иако се работи за суштинска наука. Наука која што во основа ни помага да ја разбереме Земјата, а колку што знам, тоа е планетата на која што живееме. Со проучување на процесите, ние можеме да добиеме информации и за површината, и за внатрешноста на Земјата. Добиваме информации за природните ресурси, информации за водите, информации за минералите и енергијата, сето она што е необходно потребно на едно современо општество. Истовремено, геологијата ни помага да ги разбереме и природните опасности, како што се земјотресите, вулканите, големите лизгања на земјиштето и да ги ублажиме последиците кои тие ги носат. Геологијата ни дава увид во историјата на Земјата, а преку тој увид и во климатските промени и можните начини за постигнување на одржливост и заштита на природните ресурси. Се на се, геологијата е наука која што е основна за безбедно, комфорно и сигурно живеење на денешницата. Затоа сигурен сум дека независно од процесите, капацитетите кои што оваа геолошко друштво ги гради, вашата професионалност ќе ни овозможат и во наредните децении да помагаме во развојот на општеството во кое што живееме. И уште еднаш ви посакувам успешна работа и пријатен престој во убавиот Охрид. Благодарам. Понатаму би сакала да го поканам представникот на Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини, магистер Љупчев Нушев, да ви се обрати. Почитуван ректор, почитувани професори, драги колеги и колешки, почитувани гости, имам огромна чест и задоволство да во име на министерката Сања Божиновска од новото Министерство за енергетика, рударство и минерални суровини да ви се обратам на нови конгрес на геолозите и да ви посакам успешна и плодна работа. Како Министерство и како одговорно лице кое со години работи во овој сектор, посебно би сакале да ја поцениме важноста на човечките ресурси кои работат во оваа област, а тоа се геолозите, кои представуваат наш бесценен ресурс. Безрезервно ја поддржуваме работата на Македонското геолошко друштво и почитување на неговата традиција за одржување на стручни симпозиуми и конгреси од областта на геологијата. Овие настани ја провираат македонската геолошка мисла и надвор од границите на државата и представуваат најдобар начин за промоција на истата. Со формирање на Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини се создадени можности за стратешки развој во оваа област и постигнување на европски критериуми и директиви. Ова е добродојден развој кој долго очекувавме сите, но истиот со себе носи одредени предизвици. Очекуваме поддршка и соработка од сите релевантни фактори во државата кои се чинуваат нашата фела. Вратите на Министерството ќе бидат отворени во секој момент и во секое време за сите кои што сакаат да дадат придонес. Нито една земја во светот не ја забранува геологијата и геолошките истражувања. Нито една земја во светот не се откажува од своето геолошко богатство и наследство. Да креираме нови вредности и да не предуваме заедно во насока на усвојување на стратегија за одржливо искористување на минерални суровини, со вклучување на сите засегнати страни. Министерството го има прифатено предизвикот и со забрзано темпо ќе ги продолжи планираните активности во секторот геологија и рударство, посветувајќи посебно внимание на овој економски сегмент во насока на одржлив раст и развој, а особено сметајќи за заштита на животната средина и за луѓето. Не е можен економски раст и зелена транзиција без истражување и без одржливо искористување на минералните суровини. Како држава, ќе треба да ги модернизираме своите законски регулативи, да обезбедиме транспарентност и да ги намалиме сите бариери кои го спречуваат привлекувањето на странските инвестиции и развојот на домашните компании. Моја чест е во име на Министерството и во моје лично име
да им се заблагодарам на сите и на плејада на научни и обществено одговорни лица, кои инженери, кои своите професионални кариери ги имат посветено на развојот на геологијата во нашата земја. Почитувани, ви благодарам на вниманието. Понатаму на сцена би сакала да го поканам деканот на Факултетот за природни и технички науки при Универзитет Гоце Делчев Штип, професор доктор Ѓорги Димов, да ви се обрати. Почитувани ректори на Универзитетот Гоце Делчев, професор Дејан Мираковски, почитуван академик професор доктор Блажо Боев, почитуван професор Тодор Серафимовски, председател на организационниот одбор на овој геолошки конгрес, почитуван представник на Министерството за енергетика, минерални суровини и рударство Лјупчев Нушев, почитувани професори, студенти, со еден збор почитувани колеги. Посебно ми е чест и задоволство што денес имам можност да ве поздравам во моје лично име и од име на професорите и студентите од Факултетот за природни и технички науки и Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Среќен сум што заедно во волков голем број во наредните денови ќе имаме можност да учиме, соработуваме и се дружиме во име на најубавата наука на светот – геологијата. Македонското геолошко друштво, преку успешната организација на овој пети поред конгрес на геолозите на Македонија, уште еднаш ја потврдува својата важна улога во државата и во регионот и истото представува својвиден бастион на геологијата, каде на еден уникатен начин се испреплетуваат научните и професионалните интереси на сите геолози од нашата држава. Голема бројка на луѓе од иста фела, собрани во оваа сала, кажува дека сме многу, и дека сме присутни во најважните сектори кои го диктираат развојот на државата. Ако се здружиме и плански и координирано ги пласираме нашите политики, мислам дека можеме да бидеме препознаени како една модерна и прогресивна фела, која може да креира развој и да создава работни места, да биде фактор на стабилност во секоја смисла на зборот. Сите знаеме колку било значењето на геологијата во минатото и колку сме горди на нашиот богат геодиверзитет. Но само од нас зависи каква ќе биде нашата иднина и иднината на нашата струка и дали нашите знаење и вештини ќе бидат темел на индустријата и темел на заштитата на животната средина, како што впрочем се секаде во високо развиените земји во светот. Кога сме кај најдобрите светски практики, мој мислење е дека во иднина, како фела, мораме да се фокусираме во три клучни области, и тоа управување со животната средина, природно наследство и економски раст. Во ера на климатски промени, геологијата ни помага да ги разбереме интеракциите помеѓу системите на земјата. Со проучување на природната геолошка средина и ефектите од човековата активност врз истата, геолозите допринесуваат во напорите за зачувување и обновување на животната средина. Нивната работа е клучна во развојот на стратегии за одржливо користење на земјиштето и заштита на биолошката разновидост. Геологијата исто така не поврзува со нашата историја и култура. Многу од знаменитостите на нашата нација, планини, пештери, карпести формации, не се само природни чуда, туку имаат и историско и културно значење. Разбирањето на геологијата на овие локации зголемува нашата благодарност кон нашето наследство и потикнува чувство на гордост во нашиот природен пейзаж. Конечно, да не го забравяме економскиот аспект. Геолошките науки ги потикнуваат иновациите и создавањето на работни места. Од истражување на ресурси до консултации за животната средина, геолозите играат клучна улога во индустријите што ја потикнуваат нашата економија. Со инвестирање во геолошки истражување и образование, го отвараме патот за идни напредоци кои можат да доведат до нови технологии и одржливи практики. Од погоре изнесеното се наметнува заклучено дека ние геолозите имаме обврска интензивно да ја запознаваме јавноста со важноста на геологијата во обликувањето на одржлива иднина за нашата нација и целиот човечки род. Ви благодарам на вниманието и на сите ви посакувам успешен конгрес и пријатен престој на брегот на нашиот бисер.
сакала да го поканам доктор Митко Јанчев да ви се обрати. Свое почесно обраќање му отстапуваме на Бранко Иванковиќ, кој ни доаѓа од Сдруженијето на геолози од Босна и Херцеговина. Dobar dan, poštovane kolege. Koristim ovu priliku da vas pozdravim sve u ime Udruženja geologa u Bosni i Hercegovini i koristim priliku da vam se zahvalim za vaše dosadašnje učešće na kongresima koje smo mi organizovali, a koristim priliku da vas poželim uspješan rad ova dva dana kongresa i da vam se zahvalim za gostoprimstvo. Svako dobro. И за крај би сакала да го поканам професор доктор Тодор Серафимовски, председател на Организационниот одбор на Конгресот, да ви се обрати и официјално да го започне овогодинешниот Конгрес. Професорот Боев вели, абе Ана, јас имам повеќе трема од тебе. А јас ќе кажам, ние имаме породување, постигнување на максимум, каде што скокаме како елени, а потоа паѓаме долу и пак се враќаме од таму кај што сме почнале. И ни се тресат нозете. Па нормално е. Све кога ќе видиме што останало позади нас во тие 5 децении, па и нормално е да се тресат нозите. Уште нешто ќе кажам, преди да почнам официјалниот дел, да си изрелаксираме малку. Исто така беше речено овде, па кусо обраќање, па долго обраќање. Само ќе се поврзам на комуникацијата во оние долги векови тамо измеѓу Маркс и Енгелс. Едниот во Москва, другиот во Берлин. И вели, ти пишувам долго, затоа што немам време да ти напишам кусо. Така и ние некако ќе се пуштиме малку подолго оти, за да кажеме нешто кратко, наистина треба да се издетализира. Добро. Почитуван председател на Македонското геолошко друштво, наша легенда, која професор Блажо Боев, без кого дефинитивно овие 5 конгреси немаше да бидат. Како ќе бидат следните 15, не знаеме. Ама професорот вели, на мене ми се обраќа, професоре, белки 10-тиот ќе го дочекаме. Или, си честитаме до ден денес роден дени, а тој е 2-3 дена пред мене роден, и јас му честитам нему. Нормално 2 години после мене е, и јас му викам, професоре, да си доживееш 99 години. И од таму враќа благодарност. Доаѓа, тој мене после 5 дена да ми честита, и вика, професоре, бре, 90 години да живееш. И јас му враќам, абе не ми крати 9 години. Да се нашалиме. Продолжуваме. Почитуван ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, господине Мираковски, и ви благодарам што одвоите од вашето драгоцено време да дојдете овде, да ни удостоите, да не почестите и уште еден пат на ова место да кажете дека да, геологијата е таа која треба да се поддржува. Најстарата наука, најстарата научна дисциплина и заслужува на све. Ние и понатаму ќе останеме жилави и цврсто ќе стоиме зад браникот на таа геологија и геолошка наука. Почитуван представник на Министерството кое ни дава надеж дека сето ова ќе прогресира, Министерство кое сега го добивме, после, ајде да кажам со народен речник, после многу перипетии, добивме наше Министерство, така си го викаме, така го чувствуваме, Министерство за енергетика, рударство и минерални суровини. Што убаво. Чувам, декане,
геологијата ќе ни цвета кога имаме и кај младите генерации таков елан како што ние декавам. Ама го има. И настаси на глас. Почитуван директор на Геолошки завод на Република Северна Македонија, важна институција која со сите премрежи обстојува и се и понатаму ја поддржува базата на геолошката наука во оваа наша држава. И одам понатаму, почитувани колешки, почитувани колеги, драги гости, добре дојдовте на петиот конгрес на геолозите на Република Македонија. Бидејќи сме од интернационален карактер, јас би сакал да ги поздравам и колегите кои се надвор од македонското јазично подрачје. Ки ми дозволите да estimated guest, my dear colleagues, welcome in Ohrid. I hope that you can take a few beautiful days in Ohrid and in the Aura 5th Geological Congress. My greetings. Сега би сакал да се сврта малце на она што ни беше основна задача. Организационен комитет. Огромна одговорност. Што е тоа што овој организационен комитет направи? Прво, веројатно и ова нешто ќе ви зборува, дека во оваа сала само пред неколку саати се држеше званична седница на владата, на владите на Унгарија и на Македонија. Тука седеа министрите, тука седеа председателите, тука седеме и ние. Па Бог ми заслужуваме, па не се даваме и ние како геолози. Така е. Ние сме таа сила, ние продуцираме, ние го креираме реалниот сектор во оваа држава и си заслужуваме вакво место. Што е тоа што организационниот комитет уште на првите седници одлучи? Одлучи три многу важни работи. Прво, одлучи дека петиот геолошки конгрес ќе се држи во Охрид. Зашто во Охрид? Ние милуваме си, окажеме, Охрид ни е духовен, научен, културен центар, образовен, ваков, таков, бисер на Македонија, на Балканот. Сето тоа држи, така е. Меѓутоа, ние го гледавме и од една друга страна. Во Охрид прв пат се одржа шестиот конгрес на геолозите на Југославија 1966 година. Во Охрид 90-та година се одржа последниот конгрес на геолозите на Југославија. Во Охрид се одржа првиот конгрес на геолозите на Македонија. Во Охрид ќе се одржеше и четвртиот конгрес, да не спречеше ковидот. И конечно, сега после 8 години, повторно сме во Охрид. И нема тука да застанеме, веројатно сега откако јас и професорот Боев ќе ја предадеме палката на помладите генерации, се надеваме дека повторно Охрид ќе биде меѓу изборите за следните конгреси. Второ, на кое организационниот одбор стави акцент, што е тоа што мото на конгресот ќе биде. И едногласно се согласивме, мотото на петиот геолошки конгрес ќе биде геологијата во светот кој се менува. Интересно. Зошто интересно? Затоа што геологијата и понатаму останува како бебе новороденче. Таа не се менува. Таа е една те иста. Се менуваат луѓето, се менува перцепцијата према неа и се менуваат нашите сваќања што е тоа со технолошкиот развој, каде почитуваниот колега Боев кажа, дојдовме до ниво на вештачка интелигенција и не запираме тука и не знаеме што ќе биде понатаму. Меѓутоа, ние и понатаму треба да го држиме чекорот на технолошкиот развој, да бидеме во функција, што подобро да ја разбереме таа геологија, а таа и понатаму станува една тиста. Трето, многу важно, зашто одлучивме? Петиот конгрес да има интернационален, меѓународен карактер. И морам да ви кажам, не погрешивме.
На таа точка едногласни бевме да поканиме еминентни, покажани и докажани научни работници во своите области. Одбравме 6 различни области, поканивме сите, ние уважија поканата, не удостоија и сите се овде меѓу нас. И веќе за кратко ние ќе почнеме веќе со презентациите и навистина ќе имаме и што да видиме и како да видиме. И се надеваме дека ќе бидеме задоволни. Што е тоа што геологијата ни прави предизвик во Македонија? Нема да бидам скромен. Моето искуство, тоа ми дозволува да го кажам, 50 години сум во оваа струка и никаде на друго место. Македонија е геолошки полигон. Од било кој аспект. Сакате геотехнолошки, сакате геодинамички, сакате стратиграфски, сакате литолошки, сакате минерални ресурси, сакате води, сакате енергетика, сакате рудници, све. И затоа сме ние интересни за таа меѓународна соработка и затоа сме магнет за тие еминентни колеги кои доаѓаат овде. Нормално, тука сме ние кои го правиме мостот измеѓу тие навистина квалитетни луѓе, што значи и овде има квалитетни луѓе, и ќе има, и се продуцирали, и ќе се продуцираат. Кои се предизвиците? Еден од најголемите предизвици во последно време е тоа што нашата стара дама Европа заборави на минералните суровини. И сега, на голема врата, ги промовира критичните минерални суровини или critical raw materials. Зашто? Затоа што касно се сети. Пари има, суровини нема. Екологијата ги уништи. Со парите не можеме да направиме чипови. И ќе чекаме ќе се крстиме кинезите да ни се смилуваат, да ни кажат оволка, а веќе не прашуваме за цената. И кај се свртија? На балконот. Уште на балконот остана нешто што може да се спаси. Зашто па тука Македонија е интересна? Затоа што од 23 етаблирани критични минерални суровини за кои Европа е заинтересирана, 17 од нив ги имаме ние на нашата територија, Република Македонија. И тоа ете како е голем предизвик. Голем предизвик имаме и во минералошки одел. Голем предизвик имаме и во геодинамички одел. И така натаму. Кои се постигнувањата на ова мала држава Македонија со своите геолошки кадри? Можеме да се пофалиме дека во реалниот сектор имаме прекрасни инженери кои го носат комплетното стопанство. Наши луѓе, испродуцирани од нашите институции. Што можеме друго? Основните геолошки истражувања се покриени од нашите институции. Науката е покриена од нашите институции. Меѓутоа, ние можеме да се пофалиме и со една многу важна работа. Фундаменталноста. Чекате, ќе каже некој од нас, па кај се залетал овој професор, сега ќе ни изборува за фундаменталност. Сега ќе ви кажам само еден податок. На територијата на Република Македонија беа инсталирани 27 GPS станици со перфектно софистицирана опрема во наша соработка со Massachusetts University and Technology. Месец дена, 24 саата работеа. Ги интерпретиравме резултатите, ги објавивме во Геосфера. Знаете што добивме? Дека територијата на Македонија и соседните држави, односно терени, тонат полека, постепено према Егејото. 6 милиметри годишно. Пак некој ќе каже, чекай, ти не зезаш нас 6 милиметри, кај кој го измерил? Да, со таа софистицирана опрема. Првото, моје појаснување на колегите кои ме праша, да, ние имаме еден огромен разлом кој се вика печка дислокација. До сега многу слабо обработена.
Сите ги гледаме регионалните структури, север, северозапад, юг и исток. И сите гледаме отварањата, компресиите и овај екстензиите, Вардарска зона, Западно-Македонски масив и така натаму. Ова е една структура која и текако, на која и текако мора да им се посвети внимание. Значи, и фундаменталноста не ни фали. И веруваме дека и во младите генерации ќе тргнат понатаму во тие сериозни истражувања. Можеме да се пофалиме уште со нешто. Кадровската политика. Во скоро 50 години како постои Рударско-геолошкиот факултет, воште сега како факултет за природни и технички науки, ама рече ректорот, рече и деканот, имаме јадро геолошко, ние практично цела Македонија ја покриваме со наш квалитетен стручен кадр кој го води реалниот сектор. Имаме кадри кои се етаблирани во науката. Ама имаме нешто што сакам да го издвојам. Ке ми опростите, ама го користам мојот интегритет и оваа говорница јавно да го кажам тоа. Тоа се моите современици. Македонија после можеби ајде малку е деценија кажеме. После вековна борба по прв пат доби геолог академик. Член на Македонската академија на науките. Тоа го имаме во професорот Блажо Боев. На никој досега што не му било, не му успеало на ова генерација од тој човек испадна академик и оттаму големите придобивки. Првата голема придобивка, деталните геолошки истражувања преку академијата во содејство со Министерството за економија, ние направивме стратегија за геолошки истражувања до 2045 година. Не е мала работа. И второто што сакам да го потенцирам, дека македонската геологија, низ она што успеала да не научи, го доби и еден од најкрупните бизнисмени во Република Македонија. Тоа е професор доктор Ванчо Чифлиганец. По него има и друга една серија на успешни бизнисмени. Имаме ние успешни млади професори, стручни кадри, нивното време доаѓа, веројатно еден ден и они овака како сега, ја што се обраќам, и они ќе се обратат. На крајот, пред да го званично да го отворам конгресот, сакам да им се заблагодарам на спонзорите. Знаете, Македонското геолошко друштво е непрофитабилна организација. Немаме средства. Купуваме со некое членство. Меѓутоа, конгресите се одржуваат благодарение на она што луѓето не почитуваат и ни ги даваат спонзорствата за да успееме во една ваква форма да ги одржиме конгресите. Листата на донатори ја имаме во материјалите овде од оваа говорница. Јас јавно им се заблагодарувам на сите нив. Сега, почитувани колешки и колеги, драги гости, дојде време јавно да кажам дека го отвараме официјално петиот геолошки конгрес на геолозите на Македонија и на сите ви посакувам пријатен преспој и успешна работа. Воедно сум должен да кажам дека одма после мојот настап почнуваат првите две предавања од поканети автори. Јас ви благодарам на внимание.